Морам да признам дека овој буџет итекако е различен од сите претходни буџети, независно дали се носени од ВМРО-ДПМНЕ кога они биле на власт или СДСМ кога ние сме биле на власт. Тоа е заради две работи. Прво е прв буџет во историјата кој што се носи на октроиран начин. И тоа не го кажувам јас, тоа го кажува и Фискалниот совет, тоа го кажуваат сите чинители кои што треба да бидат вклучени во носењето на буџетот. Вториот е преседанот направен, 15% намалување на капитални инвестиции, прво е загрижувачки. Дали е тоа одговор и потврда на немањето на институционален капацитет, затоа што во тековната година имате само 46% реализација на капиталните инвестиции и знаете дека тоа е максимумот на капацитетот што го имате во државата, ако не направите некој исчекор. Или второ, немате доволно подготвеност за реформи, за да соодветно трошите.